и лав. Долетел комарецот кај лавот и му рекол: „Мислиш ли дека си посилен од мене? Да знаеш дека се мамиш. Во што ти е силата? Во тоа ли што гребеш со ноктите и касаш со забите? Така и жените со мажите се тепаат. Јас сум посилен од тебе. Ако не веруваш, ајде да се обидеме.“ Го рекол тоа комарецот и почнал да се врти околу лавот, да брмчи и да го каса по муцката. Лавот почнал да се удира со шепите по лицето и да гребе со канџите. Се искрвавил по лицето и папсал. Комарецот збрмчил од радост и одлетал. Но помалку се сплеткал во една пајакова мрежа и пајакот почнал да го јаде. Тогаш комарецот рекол: „Ех, што ти е животов! Го победив лавот, најсилниот звер, а еве, ќе загинам од еден пајак.“ Сакаш уште една? Двајца другари. Одлетале в шума двајца другари и наеднаш пред нив изрипала мечка. Едниот избегал, се изјазил на едно дрво и се скрил, а другиот останал на патот. Ништо не му останало, туку се ничкосал и се сторил како мртов. Дошла мечката, почнала да го душка, си рекла дека е мртов и самата заминала. Тогаш слегол другиот од дрвото и почнал да се смее. „Што ти се шепотеше мечката на увото?“ „Ми рече да не се дружам со луѓе што ги оставаат своите другари кога имаат мака.“